Нашата помош е дел од зголемената воена соработка меѓу Европската Унија и Западен Балкан и безбедноста на овој регион е од важно значење за Европската Унија. Ова го истакна високата претставничка на Европската Унија Каја Калас по посетата на Балканската медицинска наменска сила во касарната Илинден. North Macedonia is a trusted partner. You are fully aligned with the EU's common foreign and security policy, and you are contributing to important EU missions, operations, including EUFOR Althea in Bosnia-Herzegovina. On our side, we support the army of North Macedonia with close to 40 million euro. Министерот за одбрана Владо Мисајловски се заблагодари за помошта и при тоа истакна дека безбедноста во регионот е многу важен за безбедноста на Европа. Како земја која се гледа во големото европско семејство и земја членка на НАТО, соработката во одбраната е приоритет, затоа што безбедноста на регионот и на континентот се поврзани. Очекувам со истата ефикасност и посветеност да продолжиме да ги зацврстуваме нашите одбранбени односи и нашата соработка. Началникот на Генералштабот Сашо Лавчиски, во чест на високата претставничка на Европската Унија Каја Калас, и додели плакета и благодарност за помошта и соработката.